важна големината. Не е важно дали сме мали. Важно е да избереме вистински, голем чекор. Да станеме дел од едно големо семејство, кое со својето воспитно-образовна дејност ги гради своите потомци, своите деца, учениците, родители. Образованието на вашите деца е долг и сложен процес. Почетокот е најважен за вашите најмили. Дозволете вашите деца низ образовниот процес да ги водат искусните и проверени кадри. Крсте Петков Мисирков, синоним за успешно училиште со повеќедеценска традиција, расадни на успешни и докажани генерации. Нека вашите дечиња бидат дел од големото јато деца, кои настава да ја следат во модерни и современи услови. Нека почетокот на вашите најмили започне кај нас, во основното општинско училиште Крсте Петков Мисирков. Мото на ово големо семејство е: биди силен, биди богат со знаење, умеења и самодоверба. Во тек се уписите на најмладите и најважните ученици, првачињата. Нивниот чекор, иако мал, сепак е значаен за обшеството. Тие се нашите идни генерации, кои ќе ја направат иднината посветла за сите. Основното општинско училиште Крсте Петков Мисирков е големо семејство кое ги чека најмладите и најважни членови да се вклучат и заеднички да го изберат сигурниот пат. Луѓето избираат сигурен пат. Не е важно колку е долг, ако знаат дека ги води таму каде што сакаат да стигнат, кон успехот. Добре дојдовте, првачиња! Ве очекува основното општинско училиште Крсте Петков Мисирков, лидер во основното образование на 21. век.